Ја, сите сте ми преку тасе, СДС и ефтовасе. Белгари, иното гици, сите са со ќе ве реши. Кога станувам сабајле, на огледало се гледам, ај си викам на кого мамето да му го. Yeah, yeah. Дали на политичар со алчно газе, или на Сорос со испилени тазе, дали на предавници на тетката им путка, или на сите шо се кандидати за ушутка. Јас сакам Македонија, сонцето го сакам, ама на битанги јас ќе им доакам. Не се плашам, не се бојам, пари не зимам за емисијава моја. Шо ме боли патка другите шо мислат, кога сакаат само пари да здиплат. Затоа е преку тасе шоу да направи, да им го здрви со се ташаци, нали? Епа, нели, сабајле имав овака видео излагање, после тоа бев да рипам по крстот и еве уште не можам да се стоплам. Ој, ладно многу водата, у пичку. Ја тука цел ден на шпорет на рингла седам. Едно време сваќам само гзов ми се вжешти срцево, мраз, мраз направо, цел сум мраз направо. Ќе ми звони некој. Сега најдоа во овој епохален миг да ми звонат. Сега најдоа да ми звонат. Ова, и уште не можам да се стоплам. А баш ке ви тука, окото, у борба за позиција, рипаш, ти мислиш го имаш крстот, и тука ти мислиш го имаш, ама исто и други мислат дека го имаат. Ти само осеќаш лак, бокс, нога, ма баш, нончаки, еден со нончаки у вода, рага, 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 абе ти не знаш. Викам, налет неки да све и као круна на све беше она кога овој се давеше типот, значи, овој, без везе правиме ние, што скокаме по крстот. Ова, ние забораваме дека у тоа време, у Јордан, овој, реката Јордан, значи, тоа, овој која Јован Крстител на лето е на овој, на Исус, тогаш е лето, мислам, или пролет, тамо е водата 16 степени на ова на Јордан. Река, значи, 16 степени, не е 5 степена, да останеш унутра. Да те вадат со кука, не иде. Зашто некој да загуби живот на таков банален начин? Ова хипотермија, мислам, како да ти едва и го излекува човекот. Ние би, се тоа, знаеш, све е тоа фино, убав, како да кажам, убава церемонија, убав обред, ама не е замислено тоа да се прави. Значи, Јордан е друга климата у тоа време, јас консултирајте какви биле метеоролошките прилики кога Јован Крстител го сретнува Исус таму, кога го крсти, не биле вакви, значи, треба да се води сметка околу тоа. А има, скокаат, еден на времето, Охрид, на времето, сред лето, трча, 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 и од таму од пристаниште, буф у вода, и тоа лето, и со вода, со кука го извлекоа на. Толку промена на главна температура и б, б, срцето, данг, данг, и чао, џаци. Овој, тоа сакав да ви кажам. Вајда ќе се стоплам до сабајле, мајко. Џабе све живо пуштено, не бива ова, стутуковски, што се вика, влезе. Е, а освен тоа, имаме ние и други, кој е ладно више февруари месец, значи, него аквапарко не работи. Олимписки базен, не ни знам дали, овој, кај Борис Трајковски базенов, кај што е, исто не работи. Значи, само цистерна со топла вода пуниш, немаш, не знам, не си доведуваш живот у опасност. Пак има скокање, пак има све, само у топла вода. Или барем у млака. Да ја замлачат, онака. На едно 30 степена, доволно, или температура на олимписки базен 23, 24, кога е онака за такмичење. И тоа одговара за наши временски услови, за ние како сме адаптирани. Значи, нашето тело не е адаптирано да скока у вода у февруари месец. Тоа можат овие Русиве, овие фински, Финциве, Русиве, Норвежаниве, Швеѓаниве, тие се учени. Тие Русите од бебиња која се, нема, одма ги фрла у ладна вода, 5 степена. или само го крши мразот, малци вака ќе го земе, ќе го врзе за нога јаженци, само буч, буч, буч ќе му направи, ќе го извади. Тоа од мало е навикнато, нема гајле да скока у ладни води, да, појма немам. Да спие на мраз гол, нема гајле. Да шета бос по снег, нема гајле. Не е за нас оваа работа, стварно. И така, и може исто така ја аквапаркон така зјае, напуни го со топла, замлачи ја во базенон, замлачи го малце, огинче, ова, нај, може да се скока, не е проблем таму. Нема, мислам, да се доведе никој опасност, вака човекот недвај го извлекува, како да ви кажам, грда гледка. Среќа што све е окей, заврши, само можеше да заврши трагично. Ој, тоа. Иначе, како што реков, викам, овие, не е сега моментот за тоа, ама ајде да не долуми. Овие НАТО изгледа многу сложни, овој НАТО сојузов. Едни меѓу други ќе се испотепаат. Додека му се закануваат на Путин. Еден иде, овие сега му праќаат војска на Трамп, нели? Сојуз се да моја мат. Бугариве, не знам само Бугариве колку војска ќе пратат овие Бугариве. Бугариве се, оу, таа е јака војска, секогаш знае на права страна да застане. Не знам дали ќе имаат овие Бугариве на Трамп ќе му се спротистават, дали ќе пратат војници на Гренланд да го бранат од Трамп. Не знам. Ние сме исто у НАТО. Ние можеме да поминеме, пратиме зимница, ајвар, шо да е. Мислам дека ќе ни прогледа Трамп кроз прсти. Нема потреба ние војници да праќаме. И онака за нас немаме доволно што да ги праќаме таму, не? Па на Гренланд таму. Пак, несоодветна клима, треба да се адаптираат таму. Е, ладно, е. И така, а НАТО сојузов е многу јак, да ви кажам. И кај да овој НАТО сојуз, ако ова е гранит, гранит, меѓу себе си се закануваат, си да се бранат едни други. Смејурија, кој знае како му е на Путин, колку се смеева како ги гледа. Циркус, не само Путин, него овој Си Џи, оној, како се вика, севернокореанецот. Циркузијат. Ајде, ова, да олабава малце чајов да го испијам. Се подув со чај, десети ми е, џабе све. Јазиков пликов е, намерно топол го пијам. Џабе, ништо не загрева, ништо, ништо. Газов ладни облоги сега морам да редам, затоа што цел ден ондека лежам на, кажи го, на ринглине запален. Не бива. Ајде, ајде, чао, се гледаме утре. Ако се стоплам. Другите шо мислат, кога сакаат само пари да здиплат. Затоа е преку Тасе шоу да направи да им го здрви со се та шаци, нали? Сите се ми преку Тасе здес, и вртово се Българи, НАТО гечи сите Саше ќе вреши. Кога станувам сабајле, на огледало се гледам, ај си викам на кого мамето да му го. Сите ми преку Тасе здес.